И официјално, утре сабота ќе стартува натпреварувачката 25-та сезона во машката и во женската Суперлига на Македонија. Во обете конкуренции, првенството ќе го истрчаат по осум екипи, меѓу кои машката и женската одбојкарска екипа на УГД Студенто Штип. Во женска конкуренција тоа се екипите на Јанта Волеј од Скопје, Бамикор и Универзитетот Тетово, Македонија Макс и Ник Наковски Волеј од Струмица, УГД Студенто Штип, СВСК од Куманово и Пелистер Волеј од Битола. Во машка конкуренција се екипите на Шутова од Кичево, Струмица, Пробиштип, УГД Студенто Штип, Лирија од Шаровјане, Борец од Велес, Вардар од Скопје и Лешок. Во првото коло жени се среќаваат СВСК Македонија Макс, Универзитет Пелистер Волеј, Наковски Волеј УГД Студент и Бамикор Јанта Волеј. Во првото коло мажи се среќаваат Струмица Лирија, Борец Шутова, Лешок Пробиштип и Вардар УГД Студент. Сите натпревари ќе се одиграат утре сабота, 5 ноември.